Со повеќе манифестации, Виница веќе го започна одбележувањето на Павловден. Се отвори новата археолошка поставка на Музеот Теракота. Сабота, ден пред Павловден, ќе биде промовиран првиот туристички фотоводич на општината, а вечерта на плоштадот Ангел Винички концерт ќе одржи Танец. Инаку, Националната установа на народни игри и песни на Македонија Танец е формиран во 1949 година со указ на Владата на Република Македонија. Оттогаш па наваму ја остварува целта да го собере и негува македонското фолклорно богатство, орото, песната, инструментите, а посебно богатите оригинални носии кои се оригинален репрезент како во Република Македонија, така и надвор од неа. Танец во исто време се нарекува и подвижен музеј, презентирајќи го македонското фолклорно богатство во досега со над 4500 концерти, фестивали и други културни приредби, вклучувајќи ги државите САД, Канада, Австралија, Јапонија, Франција, Белгија, Германија, Швајцарија, Италија и многу други.